Макфест. Од годинава на место на преварувачки ки има повеќе ревијален карактер. Решија организаторите во обид на макфестовската сцена да ги вратат популярните пејачки и авторски имења. Годинава ќе нема награди за освоени места како што тоа беше случај во предходните години. Наместо тоа го зголемуваме износот за откуп на композициите. Со тоа сметаме дека ќе добиеме подобар квалитет на музичките имиња. Велат од организационниот одбор на фестивалот. Годинава публиката ќе ужива во 24 композиции, а се очекува како изведувачи да се појават и Викторија Лова, Ламбел Лабаковски, Лина, Лара Иванова, Тамара, Бабона, Ален Исламович и други реномирани музички имиња. Награда е предвидена за наредната година и тоа само за најслушана песна помеѓу двата фестивала, што е и единствен показател за тоа дали песните се прифатени од широката публика или не. Новина годинава е и црвениот тепих, на кој ќе се пречекуваат пејачите со цел тие колку што е можно повеќе да се доближат до публиката. Фестивалот ќе се одржи на 21. и 22. октомври. Средствата за негово одржување во висина од 4,5 милиони денари се обезбедени од Општина Штип и спонзори. Министерството за култура за единствениот фестивал на забавни мелодии во државата Макфест издвои само 400.000 денари, кои како недоволни и понижувачки беа одбиени од страна на Општината.